краток, почитувани новинари, почитувана јавност, би сакал да истакнам дека во текот на вчерашниот ден имаше еден координативен состанок на два членови од двете групи, владеачката и она на опозицијата, во врска со динамиката за Законот за јавно обвинителство, кој како предлог ни беше доставен пред неколку дена, и договорено да имаме средба на двете работни групи, со секоја група со свои забелешки и аргументи, најкасно до крајот на оваа недела. Се надевам дека на таа средба ќе имаме размена на аргументи на конструктивен начин, што ќе можат да ги приближат ставовите за еден усогласен, согласно венецијанските стандарди на комисијата, законски текст, кој што би можеле да го усвоиме со поширок консензус. Кога ќе пратите писмо до власта со забелешките за предлог законот? Извинете, може? Кога планирате да пратите писмо до власта за Па на самата средба, на самата работна средба што би ја имале со колегите од владеачката коалиција, од нивниот правен тим, на самата работна средба би ги изложиле нашите приметби, забелешки, аргументи или одредени амандмани со кои што сметаме дека текстот може да се унапреди. А дали со законот се предвидува болување на старите обвинители од СЈО и дали ваша главна забелешка е Вилма Русковска да го предводи новото обвинителство? Се гледа дека во законот има, во преодните и завршни одредби на овој предлог закон, има еден механизам кој што очигледно прејудицира вдомување на досегашните обвинители од тимот на Катица Јанева во обвинителството на сегашната обвинителка Вилма Русковска. Ние сметаме дека контраверзите што ги следеа овие обвинители и ово обвинителство, особено противзаконското земање на високи хонорари, спротивно на Законот за обвинителска служба и Законот за плати на обвинители, не би требало да им дадат повластен третман за таква една привилегија. Благодарам многу.